bit de vaka, so što narad strada, rade politika i vlada nije ovce, sistema truši barijera, izbor nema, vojna ta gledaš je neizbežna, trpiš teror, radi korisna, nekoj gina, tuge živat ko po geto, medium mi se radvo korisna, to je što povek je dava, lažna galama se servira na ostana, sam ušte da se sprovede pravda, gledam, no ne možem da shvatam kako, to je što dirigira, da li podleži na nekoj zakon, stvarno ne mi je jasno, napad je od vete strani, luge pagat na svoj terani, da li gi boli za nanesenite šteti, semestva koji izgubile del, pa da li vredi, da li vredi. Не причекат на сграда, таков ни е системот, а твојот избор ќе биде парче искористено. Македонија, репрезент, дете учи од пред тебе како е да се биде деликвент. Секој што е против од дома, брати, дао погрешен глас, па не може да свати зошто сега пати, никад нема да го дадам својот глас. Биди против ти, ќе бидам против и јас. Пуно овци гледам, па се смеам, не ми останува ништо друго, па си пеам. Чека чанс за престо, губиме живци лесто, бар ме добар живот на друго место. Бомби камати, државе трошо ке бати, веќе не е интересно. На 2 милиона народ остава тоши спомени, долго чека ме, но нема никакви промени. Чека да се плати данок, удира по својот народ, преку наредби дадени од својот замок.